Почитувани гледачи, ве покануваме да бидете дел од нашата нова емисија Точно напладне на радио Глас на надежта. Секоја среда, точно напладне, ќе имате можност да ги следите следните содржини: мисла на денот, актуелности во светот, совети за здрав начин на живење, теолошки теми, одговори на ваши прашања и други интересни содржини. Сето тоа ќе биде проткаено со убави христијански песни. Емисијата ќе се емитува на Facebook страната на радио Глас на надежта и на YouTube каналот Радио Глас на надежта. Се гледаме. Почитувани гледачи, поздрав од студиото на Радио Глас на надежта од Кавадарци. Ја започнуваме денната емисија Точно напладне, среда 12 часот. И денеска ќе бидеме заедно, ќе другаруваме со рубриките кои ги приготвивме за вас. На почетокот вообичаено емисијата ја започнуваме со дневна мисла. Денеска ќе ја прочитаме следнава мисла. Прво те игнорираат, потоа ти се смеат, потоа се борат против тебе и тогаш победуваш. Ово го кажал Ганди, познат човек во историјата на Индија, но и во целиот свет. Наистина, против него многу луѓе се бореле, но тој бил еден понизен човек и затоа еве ги запишал овие зборови, денеска се уште се паметат и се читат. Прво те игнорираат, потоа ти се смеат, потоа се борат против тебе и тогаш победуваш. Може би и нас некој не игнорирал, некој ни се смеал, некој се борил против нас, но сепак на крај сме излегле победници. Нека и овој ден кој е пред нас и целова седмица да бидеме со Бога победници, не со своја сила, не со своја памет и филозофија, туку да бидеме секогаш на страна на Господа. Господ ќе најде решение за сите наши предизвици, за сите наши проблеми со кои се секојдневно среќаваме. Еве сега на почетокот да ве поздравиме со една убава христијанска песна. Сум човек од полног сна. Боже, откри ми колку вредам јас во очите Твои. Патник сум само во овој свет. Те молам, научи ме Ти, за да можам да исполнам се само за Тебе. Вчера помина, Исусе, утре дали ке дојде не знам. И Те молам јас, Исусе мој, Ти сила ми дај. Покажи ми скали по кои ке одам, да би стигнал јас, Исусе мој, во небесен дом. Патот за в небо, дај ми го Ти, мој Исусе, Ти води ме до победа. Од ден во ден, Исусе, Те молам, научи ме Ти, за да можам да исполнам се само за Тебе. Вчера помина,
дали ке дојде не знам. И те молам јас, Исусе мој, ти сила ми дај. И те молам јас, Исусе мој, ти сила ми дај. Продолжуваме со нашата програма, почитувани гледачи, вие следите дневната емисија Точно напладне на радио Глас на надежта. Денешните вести се многу интересни, доаѓаат од Бразил. Насловот на денешните вести гласи: Адвентискиња во Бразил прави рачно напишени копии од Библијата. Зашто станува збор? Еве во наредните минути. Илијана Селмер, која има 65 години, е адвентискиња од седмиот ден која живее во Кастро, Парана, во јужен Бразил. Иако ја читаше Библијата секој ден и беше тешко да запомни некои делови, ова ја навел, ја потикнал ова жена да бара поинаков метод за читање и проучување на Светото писмо. Значи, веќе тие средни години би рекле, 65 години, жена најверојатно била во пензија, читајќи Библијата не можела се да запамти. И затоа се решил на еден друг начин да ја чита Библијата и што повеќе да ја разбере и да ја запамети. Вели таа, со самото читане Библијата не беше многу ефикасен начинот за мене. Во тоа време слушнав како луѓето што ги припишувале писмото во минатото, толку многу го почитувале ова дело и Божите реч, што дури и ги менувале пенкалата за да го напише Божето име. Значи, луѓе кои ја припишувале Библијата, кога ќе најдат на Божето име, земале друго пенкало со друга боја, на тој начин укажувале почит кон Господа. Ова ми го привлече вниманието и почувствував желба да почнам да пишувам, правејќи го истото. Споделила таа во 2006 година. Во тоа време Селмер, во тоа време 2006 година била помлада, но сега е во пензија, работела како медицинска сестра. Таа започнала нова рутина, која требаше да пишува по една страница од Библијата на ден штом ќе се разбуди во 5 часот наутро пред да замине на работа. Значи, уште била активна, секој ден препишувала една страница од Библијата. Времето на читање и транскрипција траеше околу 45 минути. Во текот на 4,5 години напишала речиси 2500 листови хартија за врзување, значи за повест, кои биле поделени во 4 тома. За да ги пополни ове страници, Селмер користела 35 пенкала. Боите што таа ги пишувала биле црна, златна, за името на Бога, значи со златни букви, односно со златна боја, и црвена за зборовите на Исус. Она што Исус го кажал, таа го запишувала со црвена боја. Тоа беа толку прекрасни моменти, што дури кога бев на одмор, ја зедов мојата врзива со мене, значи тие листови на хартија, и направив навика да не станувам од крев додека не ја напиша мојата страница, споделила таа. Рачно напишаната Библија на Селмер била готова во 2011 година, кога низиниот син ја поканил да им зборува на младите за ова искуство 9 години подоцна. Таа решила да му ја подари на синот. Потоа започнала втор примерок, овој пат со намера да и подари подарок на својата ќерка. Единствената разлика од првата верзија била што зборовите на Исус биле заедно. Значи, биле со зелена боја. Значи, сега не со црвено, како порано што пишала во првата Библија, сега во втората Библија, во вториот препис, Исусовите зборови биле со зелена боја. Подарокот бил готов кон крајот на 2024 година. Иницијативата влијаеше на Централната адвентистичка црква во Кастро од седмиот ден, собранието на кое присуствувала Селмер. Некои жени го следеле примерот и решиле да пишуваат копии од Светото писмо. Значи, потикнала уште други верници да ја препишуваат Библијата. Приказата стигнала до ушите на Луис Франциско Фериера јуниор, локален црковен свештеник кој неодамна пристигнал во таа област или во таа црква.
Возбуден од идејата, тој предложил колективно припишување на Божјата реч. Повеќе од 140 волонтери се уврзале на иницијативата и секој од нив добил барем по една глава, значи од Библијата да припишуваат, и околу 10 страници за припишување. Селвер го организираше, координираше и го разгледуваше, односно го нагледуваше целиот тој процес. Рачно напишаната Библија на црквата Кастро беа потребни 5 месеци за да се заврши. Сепак некои страници останале празни поради поделбата на поглавијата. За да не останат празни, сега се сетеле, значи, тие празни места кај што останале во Библијата да направат нешто друго. Вели, за да не останат празни просториите и да дадат визуална предност на копијата, учесниците решиле да вклучат илустрации, мешајќи ја идејата за колективно припишување со уметноста на цртање и сликање на Библијата. Членовите ги креираат цртежите поврзани со секоја тема и гласаа кој да ги користат во рачно напишаната Библија кој се уште е во тек. Според Фериера, иницијативата ги навела учесниците да се доближат до Библијата. Тоа беше резултатот што го сакавме, да ја доближиме Библијата до луѓето, да не биде само книга на медитација или книга што ќе се користи во моменти на обожавање, туку да стане дел од нивната секојдневна рутина, рече тој. Значи, пасторот ја дал ова изјава. Навистина, убава иницијатива, прекрасна иницијатива. Ова жена, Елијан Селмер, дошла на идеја, препишувајќи Библијата, повеќе запомтила. Значи, кога ја чита човек механички, може би на постар човек не му влегува, што се вели во умот тие мисли, но кога читаш повеќе пат и припишуваш, ова жена дошла до таква идеја, потоа направил уште еден примерок за ќерката, но кога во црквата разбрале за таа иницијатива и овие 140 волонтери исто така поштале да ја припишуваат Библијата, односно Светото писмо. Денеска имаме Библија, значи секој од нас кој ќе посака може црквата, односно бидејќи црквата поседува Библија, секако и ние како издавачка куќа, знаци на времето, но и како медија центар можеме да подариме бесплатен примерок. Секако ова не е рачно напишена, туку ова Библија е печатена, но сите вие почитувани гледачи кои сакате да имате Свето писмо, бесплатно ви нудиме, само јавете се на нашата адреса во редакцијата и ние ќе ви испратиме по пошта. Еве, тоа беа вестите од светот, значи денеска зборувавме за ова жена, Елијана Селмер од Бразил, која рачно ја припишува Библијата. Одеме сега со песна. Секој ден одмак и лишене су, животот е потежок од се. Сепак знам со мене оди Исус, немам страх од утрешниот ден. Сега знам тој каде ќе ме води, знам и патот колку тесен е. Секој гол тој поднослив го прави, се до оној славен ден. Секој ден е поблизу до мене, тато тој го познава до крај. Мојот товар сега стана лесен, тој ми помага, јас не сум сам. Сега сигурно до крај ќе стигнам, ќе ме води Исус секој миг. Безбеден сум кога тој ме има, тој ми дава вечен мир. Прогонство и беда кога
hram tvoj. Ti me tešiš togaš koga stradam, za mene ko dade sino svoj. So tebe vo večnost tada biram, da go gledam likom So she said, let's try the same thing we did at the prison. Ајде да направиме иста работа со оно како што го направивме и во затворот. All right? First thing they did, Прво што направиле, removed all the sugary junk foods. значи ги тргнале сите сладки нездрави храна. Sugar's a poison. Шеќерот е отров. Then they removed all the things that are connected with caffeine, Ги тргнале сите работи што се поврзани со кафеинот. and that includes chocolate. Дури тука го вклучува и чоколадата. And then removed all the refined carbohydrates. И тука се сите рафинирани јаглерно хидрати. That solved all of those problems. И ова ги решило сите проблеми. And these are problems that every society deals with. И ова се проблемите кои секој општество се бори со нив. The solution is right there in front of us. А солуцијата е еве тука веднаш пред нас. A study done up in the northeastern part of the United States Истражување кое што е направено во северниот дел во Соединетите Американски држави. looking at rats and Oreo cookies. Поврзани со глувците и Орео благите. You got Oreo Blogadays over here? Дали ги имате вие овие Орео кај вас овде? It's a very popular cookie in America. Ова е еден од многуте популарни колачи во Америка. But they found that it was addictive as cocaine and morphine on those rats. Тие заклучиле дека се толку адиктивни, значи ве врзуваат кон глувците. And every person I talk to about these particular types of cookies, А кога зборувам со некои луѓе специјално за овој тип на колачи, I ask them this question. јас ги прашувам едно прашање. Can you eat just one? Дали можете да изедете само еден? Say no. Не. They'll eat the whole package of them. Тие изедуваат цела една пакетка. They're so good. Тие се толку вкусни. Now, do they have cocaine and morphine in the cookies? Дали имаат кокаин или морфиум во тие колачиња? No, it's the high level of fat and sugar combined. Значи комбинирано е помеѓу висок ниво на мрсна храна и шеќер. You can go to a restaurant, Вие можете да отидете до ресторанот. and if they put a lot of fat and a lot of sugar in their food, you're going to love that food. А ако ви стават многу мрснотија и шеќер во вашата храна, вие ќе ја сакате таа храна. So they're going to have a lot of fat and a lot of sugar in your food because they want you to come back and buy more. А тие ќе го направат тоа, значи повеќе да ви стават мрснотија и шеќер, затоа што ќе го сакате и повеќе пати ќе се враќате во ресторанот. There is an elementary school. Ова е едно основно училиште. The teacher got 2 cages with mice in them. И во тоа основно училиште учителот донесол 2 кафези со глувци внатре. One group of mice got regular mouse-type food. Едната група на глувци имале регуларна исхрана за таков тип на глувци. And they were well-behaved mice. И тие се однесувале многу добро. They loved to play with each other. Тие сакале да се играат еден со друг. They kept their cage neat. И го чистеле својот кафез уреден, чист. They would all sleep together in a little ball
when they were sleeping. А кога оделе на спиење, тие биле здружени како една топка. Then there was a second group. А тука постоела една друга група. They fed them junk food. А тие ги хранеле со ѓубре храна. High sugar, high fat. Многу шеќер, многу мрсноти. And they noticed what those rats did. И забележале што овие глувци правеле. They didn't like each other. Не се сакале еден со друг. They tore up their cage. Тие го растурале кафезот. And one day, И еден ден they got in a fight. почела една борба. They killed one of their friends. Тие убиле дури еден од своите пријатели And they ate it. и го изеле. Something wrong with the diet. Нешто лошо е во исхраната. I talked about two studies by Dr. Barbara Reed. Зборува за две истражувања од страна на доктор Барбара Рид. Well, she visited a high school up in one of our states in America. Таа посетила едно средно училиште во една од државите во Соединетите американски држави. Worst high school in the state. Најлошо училиште во таа држава. Students were always fighting with each other. Учениците се тепале едни со други. Or they would beat up their teachers. Или ги тепале своите учители. Classrooms were uncontrolled. Училници кои што не можеле да бидат контролирани. Very few people graduated. Многу малце ученици кои што го завршиле тоа школа. The school was so bad. Школото било толку лошо. They hired a policeman to patrol the hallways. Тие дури унајмиле полицаец кој што би патролирал по ходниците во школото. That's bad. Тоа е навистина лошо. Barbara Reed goes there. Барбара Рид заминала таму. She asked the headmaster, I'd like to take over the feeding of the students in this school. Барбара Рид, кога заминала таму, го барало директорот да види каква храна се подготвува за учениците. And she says, my husband and I will pay for it. Мојот сопруг и јас ќе платиме за исхраната. Well, that's the right word. He says, go ahead, feed them whatever you want. И тоа е вистинскиот збор. Хранете ги со оно што вие сакате. First thing they did, Прва работа што направиле. and I don't know how it is here in Macedonia, Не знам како е тука во Македонија. but in American schools, you got vending machines. Во Америка ви имате овие машини од кај што можете да земете работи. Sugar drinks, Значи пијалоци со шеќер, fatty and sugared foods. значи мрсна и блага храна. First thing they did, got rid of them. Прво што направиле, ги тргнале овие работи. Second thing they did, Втора работа што направиле, anything that had artificial flavorings, colorings, or preservatives. се што имало вештачки, значи бои, вкусови и други работи, They got rid of them. ги тргнале. And then they prepared them a basic vegetarian diet. И тогаш им припремиле, подготвиле основно вегетаријанска исхрана. Now, because of state laws, Али бидејќи државните закони, they had to offer them meat. тие мора да им понудат и месо. But it's a very small portion of meat that they could get if they wanted it. Али тоа било мали пропорции на месо кои што можеле да се дадат. Within a week, they saw a difference. Само за една недела приметиле разлика. Not just the researchers, Не само истражувачите, not just the teachers, не само учителите, the students noticed the difference. дури и самите ученици ја приметиле оваа разлика. There is something different in them. Нешто се случува во нив натре. And they realized, I like school. И тогаш сватиле дека јас го сакам училиштето. A group of the students went to the leader of the school Една група од ученици заминале кај директорот на училиштето. and they said, please don't ever let us go back to where we were. И го замолиле, немој да дозволиш никогаш да се вратиме на она што сме биле претходно. Keep it the way it is. Задржи го ова како што е. Now, this was many years ago. Ова било пред многу години. The study is still going on. Ова истражување се уште
се обавува. It's the most popular school in the whole state. Ова е сега едно од најпопуларните училишта во таа држава. They've got a waiting list of students who want to get into this school. Дури имаат листа на чекање на ученици кои што сакаат да дојдат во ова училиште. Because they realize one thing. Затоа што сватиле една работа. If we go here, Ако одиме таму, they're going to take care of us. тие ќе се грижат за нас. If we go here, А ако одиме таму, we're going to become successful. ние ќе станеме успешни. And that's what they want. И тоа е она што тие го сакаат. Feed your children right. Хранете ги вашите деца исправно. Малечки и поголеми, добро дошле в домот Божи. Весела песна да запееме, Божјото име да се слави. Еј ти што те знам и секој од вас, сите исти сме пред Бога. Исус не учи да шириме мир, другарство, љубов и слога. Слушајте глас, Свети Дух тивко ке ни збори, удари драгоцен стих, низ целиот живот да не води. Тој чекор ми води да не заталка, од се срце му верувам, и сила ми дава тој неизмерна, што зрачи од Голгота. Еј помалечки и поголеми, добро дошле в домот Божи. Весела песна да запееме, Божјото име да се слави. Еј ти што те знам и секој од вас, сите исти сме пред Бога. Исус не учи да шириме мир, другарство, љубов и слога. Пејте, пејте на глас, слава пој сегде да се слуша. Еве најдрагоцен дар, нашите мали детски срца. Тој чекор ми води да не заталка, од се срце му верувам, и сила ми дава тој неизмерна, што зрачи од Голгота. Еј помалечки и поголеми, добро дошле в домот Божи. Весела песна да запееме, Божјото име да се слави. Слушајте глас, Свети Дух тивко ке ни збори, мудари драгоцен стих, низ целиот живот да не води. Тој чекор ми води да не заталка, од се срце му верувам, и сила ми дава тој неизмерна, што зрачи од Голгота. Пејте, пејте на глас, слава пој сегде да се слуша. Еве најдрагоцен дар, нашите мали детски срца. Пејте, пејте на глас, слава пој сегде да се слуша. Еве најдрагоцен дар, нашите мали детски срца. Се враќаме повторно во програма, почитувани гледачи, вие следите дневната емисија Точно напладна, емисија која се емитува во среда во 12 часот. Продолжуваме со нашата програма со теолошка тема која ќе поделиме на два дела, значи еден дел денеска ќе имаме, а во наредната среда ќе го имаме и вториот дел. Открите го последното предупредување. Кој е тоа последно предупредување што треба ние да го знаеме за да не бидеме изненадени? Најпрви ќе се запрашаме кој е нашиот Бог? Бог во кој ние веруваме. Еде на почетокот еден пример. Пред многу години во едно мало село во Индија родено едно девојче со две лица.
се случува тоа, значи има такви феномени. Во Индија, во село, родено девојче со 2 лица, се викала Лала. Освен што имала 2 уши, како и сите други, се друго и било удвоено. Имала 2 носа, 2 пара очи, 2 усти и така натаму. Многумина од нив во Индија, кои живееле, секако ова се случува во Индија, помислили дека тоа е дете Бог. Значи, бидејќи нема секој ден такви појави, луѓето мислеле дека ова дете е Бог. И носеле дарови, ја славеле, па дури барале од владата да изградат храм во тоа село во нејзина чест, затоа што сметеле дека е инкарнација на Ганеш, индиски бог кој е половина човек, половина слон. Некој рекол дека луѓето мораат на нешто да се поклонуваат, седно на што или кому, само да имаат што да обожаваат, што било, самите себе, пари, мок, деформирано бебе, што год да е, само да имаат некој видлив Бог или некој видливо суштество пред нив. Вака стварност гледаме и во книгата Откровение, во која голема борба помеѓу Христа и сатаната на крајот на историјата го достигнува својот врв околу прашањето, меѓу другото, кому ќе му се поклонуваме, кој ќе го почитуваме како Бог. Значи, овој пример е само вовет во прашањето кого ние ќе обожаваме во последно време, почитувани гледачи. Дали ќе го обожаваме Бога или пак ете такви феномени како што се случило во ова мало село во Индија, кај што луѓето почнале да го обожаваат ова дете кое било невообичаено родено како останатите деца, во смисол имало, значи, дупло, 2 уши, нос и така натаму. Кога ќе обожаваме денеска е големо прашање, вистинскиот Бог или милиарди лажни богови. Сета таа лажна побожност ќе излезе на виделина преку она што Библијата го нарекува жиг над зверот или белек над зверот, символот на секоја лажна религија, на сите лажни богови, на сите верски заблуди, наспроти они кои го почитуваат вистинскиот Бог, Создателот, оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори, вели апостол Јован во Откровение 14 глава, 7 стих. Ако ја читаме книгата Откровение, посебно 13 глава, почитувани гледачи, овде апостол Јован започнува со описот на моќта на еден звер, чии делови од телото потекнуваат од други животни. Значи, Јован гледа една слика, еден феномен. Овде тој гледа, значи, делови на тело кои потекнуваат од животни. Тој прв звер е заснован на пророштвото од Данијел 7 глава, кој го символизира папскиот Рим. Што друго би можело да биде? Данијело 7 глава прикажува 4 светски царства во историјата, почнувајќи од Стариот Вавилон, потом е до Персија, царството на Александар Македонски и на крајот завршува со Римското царство. Рим е последната сила која ќе постои до судењето на небото, по која ќе следува воспоставување на Божето вечно царство. Паганскиот Рим исчезна, знаеме, пред многу години. Папскиот Рим, малечкиот рог, кој е последната фаза на четвртиот звер, и ден денес постои. Папството и денеска постои. На крајот од краиштата, која друга сила освен Рим настанала во царството или по царството на Александар Македонски, знаеме. Тоа е Римската империја. Она империја пропаднала, но папскиот Рим се уште постои. Без никаков сомнеш, значи, станува збор во Откровение 13 глава за папството. Како што веќе кажавме и во минатите емисии, почитувани гледачи, папството нема многобројна војска, но Соединетите Американски држави имаат, а ова моќна нација е втора сила што се најавува во книгата Откровение во 13 глава. Тоа е единствена сила која толку добро се вклопува во ова пророштво. Иако била пример за верска слобода, знаеме дека Америка во средниот век се отвори како нов континент, беше пронеден, кај што христијаните од Европа, кои беа угнетувани, кои беа протерувани ради своето верско пределување, мора да побегнат во Америка, која беше верска земја или континент, широм ги отвори вратите и многу христијани, бегајќи од Европа, се преселија таму во Америка. Меѓутоа,
Овде апостол Јован зборува дека верската слобода во Америка ќе дојде ден кога ќе се укине. Денеска знаеме Америка е најслободна држава кога е во прашање верската слобода. Меѓутоа, Америка ќе се промени. Така пишува апостол Јован во Откровение. Таа, како што вели пророштвото, ќе говори како аждаја, како ламја, Откровение 13:11, ќе ги присилува луѓето или ќе го присили овој свет да го обожава првиот звер. Иако ние не знаеме како ќе се случи тоа и која ќе се случи точно, сепак, она што ќе произлезе од Америка, ќе биде распространето по целиот свет, би рекол. Значи, овој светилник, кипот на слободата кој денеска го наоѓате во Америка, светилник на верска слобода, што од секогаш бил главен двигател на верската слобода, ќе дојде ден кога и таму верската слобода ќе биде, би рекол, узурпирана или намалена од страна на политичките чинители. Еве што кажува апостол Јован во Откровение 13 глава од 15 до 17, кога зборува за Соединетите Американски држави. Секако, ова е во символика. И му даде да вложи дух во бистата. Биста значи иконата на зверот, да прозборува тој и да направи да бидат убиени они кои нема да се поклонат пред бистата на зверот, значи пред иконата на зверот, а ние знаеме што значи иконата на зверот. И ќе направи на сите мали, големи, богати, сиромаси, слободни робови, да им се стави белек или жиг на десната рака или на челата нивни, та никој да не може да купува, ниту да продава, освен оние што го има тој белек или името на зверот или бројот на името негово. Дали овде го забележувате клучниот момент, драги гледачи? Овде клучниот момент е богослужение. На кого ние ќе му дадеме почит? На кого ние ќе му служиме? Дали на Бога или на иконата, на зверот? Во решителна пресметка на крајот од земската историја, кога големата борба меѓу Христ и сатаната се приближува кон својот врв, прашањето на кој Бог ние ќе му се поклонуваме станува се појасно и појасно од порано. Од почетокот на историјата луѓето се поклонувале или на вистинскиот Бог, или на било кој Бог од милиардите богови, лажни богови кои денес ги има на овој свет. Во оваа завршна решителна пресметка, линиите ќе бидат јасно подолечени. Нема средина, неутрален, јас сум возражен. Или си со Бога, или си против Него. Ние ќе му се поклонуваме на Господа и ќе го следиме Него, или ќе му се поклониме на зверот и ќе го следиме. Трето значи нема. С други зборови, Исус јасно рекол, читам во Лука 11 глава 23 стих, кој вели, кој не е со мене, тој е против мене, и кој не собира со мене, тој растора. Овие текстови ни покажуваат дека во последните денови, на врвот од ова голема борба, политичките и верските сили ќе се здружат во вршењето притисок врз совеста на луѓето да му се поклонат на зверот и на неговата икона. Значи, и политиката, и верските чинители ќе се здружат. Денеска знаеме дека црквата е одвоена од државата во многу држави, и во Америка, например. Ама ќе дојде ден кога тие ќе се спојат, ќе бидат заедно, што би рекло, ќе дуваат во иста труба. Затоа за нас се поставува следното прашање: што е тоа икона и што е тоа жиг или името звер, на кој книгата Откровение толку гласно не предупреди? Значи, што представува иконата и, како што рековме, што е тоа жиг? Или што е позначајно, што можеме да сториме за да го избегнеме тој жиг? Еве, читаме во Откровение 13:14. И ги мамеше вториот звер, земните жители со чудата што му беа дадени да ги врши пред зверот, велејќи им на земните жители да му направат биста, значи икона над зверот, кој имаше рана од меч и остана жив. Икона, тој грчки збор, значи нечи одраз, сличност или слика. То не е истоветност како што сме ние луѓето создадени според Божиот лик. Ако читаме сега во 1 Мојсеева 1 глава 26 стих, таму пишува и 27 дека Господ го создаде човекот според својот лик. Значи тоа е сосема друго. Забележете дека Бог ги наведува особините на овој прв звер
пред да го споменеме создавањето на неговата икона. Ајде да читаме уште еднаш Откровение 13 глава 6 и 7 стих. Тогаш ја отвори устата ih за хулење против Бога, за да го навредува името Негово, живеалиштето Негово и оние што живеат на небото. И му се даде да војува против светиите и да ги победи. Му се даде власт над секое колено, јазик и народ. Овде две значајни особини, почитувани гледачи, на првиот звер кои се изразени, овде се хулењето и прогонство. Значи, две работи се истакнати. Ке хули против Севишниот, против престолот, кај што е Севишниот, се мисли против Бога, и ке има прогонство. Можеме со сигурност да заклучиме дека ова икона подразбира повторно воведување на хулењето и прогонството, но сега на глобално ниво. И затоа овде сега до изражај доаѓа и тројната ангелска вест, или како овде што читаме, пораката на трите ангели. Бог има важно предупредување во поглед на обожавањето на зверот и иконата негова и примањето на жигот на челото свој или на раката свој, Откровение 14:9. Тоа предупредување има три фази и познато е како пораката, како што реков, на тројцата ангели. Токму тука можеме да дознаеме што навистина значи овој жиг. Всушност, се што е речено за прогонството води токму кон пораките на тројцата ангели, затоа што во нив не го наоѓаме само клучот за разбирање на жигот на зверот, туку и начинот како да го избегнеме. Ајде да читаме првата ангелска вест, Откровение 14:6 и 7. И видов друг ангел како лета среде небото, кој имаше вечно евангелие, за да им благовести на жителите земни, на секое племе, колено, јазик и народ. Тој зборуваше со висок глас: имајте стравопочит кон Бога и подајте му слава, зашто настапи часот на неговиот суд, и поклонете му се на оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори. Почитуваме гледачи, овој стих започнува со вечното евангелие. Тоа е радосна вест. Значи, тоест, темелот на сите овие вистини почива на големата вест за Исус Христос и неговата откупителна смрт заради грешници. Значи, Исус го дал својот живот, умрел за да не откупи нас и од гревот и да ни подари вечен живот. Потоа тука се вели дека дојде часот на неговиот суд. Судењето ќе биде, значи, ќе дојде, кај што ќе настапи тој небесен суд, ќе се почне од првиот маченик, од Авела, па се до наши времења, до крајот на светот. Забележете дека овде се споменува и нешто што има клучно значење. Како што видовме, спорот кој ќе настане во последно време се води околу послушноста. Кого ние ќе обожаваме? Дали Бога, Создателот, или создаденото суштество, човекот? Они кои се поклонуваат на овој звер и неговата икона ќе се соочат со казна која потекнува од самиот Бог. Наспроти тоа, првиот ангел им говори на луѓето да се поклонат на оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори. Постои само еден Бог, Создател, оној кој ги создал небото и земјата, морето и водните извори, и како таков единствено тој е достоен да му се поклониме. Исто така овој повик се однесува на поклонување на Создателот и речиси буквално ги користи изразите од 4-та заповед за 7-миот ден, денот за одмор, тоест за саботата. Ајде да читаме 4-та заповед. 2 Мојсеева 20 глава 11 стих. Зашто за 6 дена ги создаде Господ небото и земјата, морето и се што е во нив, а во 7-миот ден си отпочина. Ова врска е многу јасна, има голема важност во што наскоро и ние ќе се увериме, зашто рековме, се ближиме кон завршницата на овој свет. Вториот ангел вели, друг ангел се појави по него, велејки падна Вавилон, големиот град. Откровение 14:8. Вавилонското царство секако исчезнало пред повеќе 1000 години. Меѓутоа, неговото име станало символ за лажни религии и политички сили во овој свет. Религии и сили кои на крајот ќе го прифатат жигот над зверот. Ова глобална коалиција на лажни религии ја предводи другиот звер што го видовме во Откровение во 13 глава. Таму вели дека таа направи земјата и низините жители да му се поклонуваат на првиот звер и да ги мами они што живеат на земјата, велејќи им на земните жители да му направат икона
над зверот и ќе направи на сите мали и големи, богати и сиромаси, слободни и робови, да им се стави белег на десната рака или на челата нивни. И сега следува, Јован го гледа третиот ангел. Неговата порака започнува, може да кажеме, со застрашувачко предупредување, кое, еве, да го прочитаме сега во Откровение. Но, рековме, за тоа ќе зборуваме во наредната емисија, но само уште да прочитаме веста на третиот ангел и ќе продолжиме, како што реков, во наредната емисија. Кој му се поклони над зверот и на иконата негова и прими белег на челото свое или на раката своја, тој ќе пие од виното на јароста Божја, вино нераздводнето, излеано во чашата на неговиот гнев. Меѓутоа, веднаш, почитувани гледачи, по ова предупредување се зборува за нешто сосема спротивно за Божјиот народ, кој опишан со следниве зборови. Тука е трпението на светиите. Тука се оние што ги пазат Божите заповеди и верата во Исус. Откровение 14:12. Еве, ја начнавме ова тема во ова емисија. Ќе продолжиме, значи, и во наредната емисија. Точно со име и со презиме ќе кажеме што значи иконата, што значи белегот или жигот на зверот. Кој е тој звер? Што го очекува Божиот народ во последно време? Затоа следете не и во наредната емисија ќе го закружиме ова размислување како да се приготвиме за последните денови, последните часови и мигови пред второто Христово доаѓање. Точно е дека сатаната го стега обручот. Тој знае дека има уште малку време, така пише во Библијата. И тој ќе прави се. Ќе предизвикува војни, ќе предизвикува земјотреси, глад, помори, како што вели во Матеј 24 глава, знаејќи дека има уште малку време, но не треба да се плашиме. Од друга страна, овде Јован гледа, вели, тука е трпението на светиите, тука се оние кои ги пазат Божите заповеди, кои имат верата во Исуса Христа. Тие нема да подлегнат на било какво влијание, нема да се поклонат на иконата, на таа слика, на тој лажен ден, туку ќе му се клањат на Господа. Ќе го почитуваат Божјо ден за светкување саботата. Четвртата заповед јасно вели 6 дена работи, а 7-миот одмарај. Секако Господ на човекот му дал слободна волја да самиот одлучи на која страна ќе се престрои. Рековме, има само две страни, лева и десна, Божја и она непријателската. Нема среден пат, нема неутралност, нема воздржаност. Тоа може би има во парламенту или кога негде се гласа да бидеш воздржан. Меѓутоа кај Бога или си со него, или си против него. Господ ќе им даде сила на своите следбеници, ќе ги заштити во последно време, како што ги штители во минатото, но може би во прашање ќе дојде и нашата вера на испит. Затоа уште денеска да имаме Свето писмо, Библија, да читаме, да се молиме, да проучуваме, а Бог ќе не води чекор по чекор. Еве тука ќе престанеме, ќе продолжиме, значи, ова тема и во наредната емисија. Одеме сега повторно со песна. Podigni glavu, oči otvori, u tebi, sine, duh moj gori. Na dlanu je mome, duša tvoja, lijek zaboli, krv je moja. Ja sam tu, čekam te. Ja sam tu, kraj tebe. Ja sam tu, ljubim te. Ja sam tu, kraj tebe. Reci, sine,
могу, све што требаш имаш у Богу. У круху и вину Бог ти се нуди, strpljiv sine i zahvalan budi. Ja sam tu, nudim se, ja sam tu, kraj tebe. Ja sam tu, ljubim te, ja sam tu, kraj tebe. Duhu tvome Bog već živi, samo mu malo srce oškrini. U srcu tvoga maloga srca pusti da Bog tvoj od sada kuca. Ja sam tu, čekam te, ja sam tu, kraj tebe. Ja sam tu, nudim se, ja sam tu, kraj tebe. Ja sam tu, ljubim te, ja sam tu, kraj tebe. Ja sam tu, ljubim te, ja sam tu, kraj tebe. Се враќаме повторно во програма. Почитувани гледачи, денес имаме едно прашање. Кое е гледиштето на Библијата кога е во прашање иконите? Дали треба да се користат икони во обожавање на Бога? Јас знам, ова е поднеби кај што ние живееме, поднебие на луѓе кои што се клањат, се крстат во икони, веруваат во икони така натаму. Меѓутоа, ајде да видиме што вели Библијата за обожавање на иконите. Интересно, пронедов еден податок дека секоја година на 15 август на грчкиот остров Тинос се одржува една голема верска свеченост. Илјадници луѓе, се вели во оваа информација, се собираат да се поклонат пред Марија, мајката на Исус, и пред низината икона за која се верува дека има чудотворна моќ. Знаете, денеска има луѓе кои биле во некој манастир, некој икона им помогнал, дали на Марија, дали на некој друг светец, и велат, одете таму и ќе добиете излекување, или ако некој неродкиња може да зачне за да добие дете, или така натаму, значи има многу верување во народот. Еве, и овде, на овој остров грчки Тинос се верува дека таа икона на Марија помага. И затоа луѓето воспоставили празник 15 август. Во една книга на грчкото православие еве што пишува. Со посебна вера и оданост и одаваме чест на најсветата Богородица, или на грчки Теоктотос, мајка на нашиот Господ, и ја молиме да не штити, да не чува и да ни помага. Им се обраќаме на чудотворните светци, свети мажи и жени, да ни помагаат во поглед на нашите духовни и телесни потреби. Со длабока оданост ги бакнуваме и ги почитуваме нимите свети реликвии и икони. Еве тоа може се прочита во оваа книга која спомнав во грчкото православие. Дали навистина светците се на небо, драги гледачи? Дали е Марија на небо? Немаме извештај во Библијата. Она е наречена само блажена меѓу жените. Меѓутоа,
сепак немаме никаков извештај дека Марија воскреснала и дека заминала на небото, ниту светците. Тоа е традиционално верување кај една верска заедница, меѓутоа библиски тоа не е поддржано. Библијата не поддржува дека луѓето после смртта заминуваат во рај или во пекло и дека сега може тие од небото да ни помагаат, како е ова молитва што ја патуваат овие верници. Значи, многу други луѓе што се изјаснуваат како христијани припаѓаат на вера што има слични постапки во обожавањето. Но дали учењата на Библијата даваат подкрепа за користење икони во самото обожавање? Ајде да видиме во што верувале првите христијани. Да разгледаме што се случило отприлика во 50-те години од нашата ера, значи некаде 50 години од Христовото раѓање, кога апостол Павле ја посетил Атина. Тој, знаеме, бил во Атина. Читајте тамо во Новиот Завет посланијата на апостол Павле, ќе видите дека тој го посетил и тој дел. Бил во Атина. Град во кој ликовите имале значајна улога во обожавање, значи тие обожавале луѓе. Павле ми објаснил на атињаните дека Бог не живее во храмовите изградени со рака, ниту му служат човечки раце како да има потреба од нешто. Значи, не треба да си замислуваме дека божественото битие е како злато или сребро или камен, како нешто што е обликовано со човечка умешност и досетливост. Читајте во Дела на апостолите, почитувани гледачи, 17 глава, 24 стих, 25 и 29 и апостол Павле јасно тамо зборува и пишува. Всушност, во христијанските грчки списи, што се нарекуваат и Нов Завет, често може да се најдат вакви предупредувања во врска со користењето на идоли. Например, апостол Јован ги опоменал христијаните. Во 1 Јованова 5.27 пишува: чувајте се од идоли, буквално така пишува. Чувајте се од идоли. На Коринќаните Павле им напишал 2 Коринќаните 6.16: каква согласност има Божиот храм со идолите? Многу од раните христијани претходно користеле ликови на обожавање. Павле ги подсетил и ги подсетувал христијаните во тоа време во Солон, на кој им пишува: од вашите идоли се свртивте кон Бог за да му робувате на живиот и вистински Бог. 1 Солоњаните 1 глава 9 стих. Очигледно тие христијани имале ист став за иконите како Јован и Павле, меѓутоа кога се обратиле, тие ги отфрлиле иконите, односно идолите. Во Енциклопедија Британика се вели дека во првите 3 века на христијанската црква немало христијански уметнички слики, а црквата општоземено со сите сили се противила на таквите слики. Например, Клемент од Александрија ја критикува религиозноста или паганската религија или паганската уметност, затоа што таа ги потикнува луѓето да го обожават творештвото, а не Творецот. Тогаш се поставува прашање како идолите или иконите настанале популарни. Истата енциклопедија, значи Британика, еве што пишува: околу средината на 3 век во христијанската црква почнале да се користат едноставно тие идоли или слики, би рекол, одредени ликови, представени во слики. Но тоа не поминало без жестоко противење од некои собранија. Дури откако под императорот Константин, христијанската црква станала државна црква во Рим на почетокот од 4 век. Сликите почнале да се користат во црквите и потоа станале составен дел на христијанската религија. Гледате, тек во 4 век, под декрет на царот Константин, знаеме дека 325 година почна да крштаваат и мали деца, под присила, или тогаш било наметнато користење, односно обожавање на неделата како прв ден, сега, значи како 7 ден во прославување на Господа цар Константин, тоа го наметнал 325 година. Меѓу големиот број пагани, што во тоа време почна да се нарекуваат себе си христијани, вообичаено обичајот го префрлиле во христијанство, значи како паганци тие обожавале икони. Сега на тие икони кои имале слики на императори, им се дават верски обележи. Марија нацртана, Павле, Петар, другите апостоли. Значи, од незнабоштвото, од паганството, сега им се дава христијанска конотација. Во согласно со култот на императорот, луѓето го обожавале, рековме, ликот на императорот. Меѓутоа, кога
христијанството се помешало со паганството или обратно да кажеме, сега на тие слики, на тие императори кои биле на тие слики, им се стават, значи, христијански библиски мотиви. Вели, на тој начин паганското обожавање на слики било заменето со обожавање на слики со Исус, Марија, ангели и светци. Ове слики што прво почна да се користат во црквите, луѓето полека почна да си ги користат и да ги обожаваат дури дома. Гледате, и денеска знаеме дека многу верници, христијански семејства имаат икони во својот дом. Кој ќе се формира ново семејство, тие си зимат светец, иконата ја носат во црква, да стои таму, 40 дена, па се посветува и на крајот тие имат свој слава или своја икона во домот. Меѓутоа, оние што го слушнал Исус, еве што кажува, дека Исус треба Бога да го обожаваме со дух и со вистина. Јован 4:24. Затоа, кога некој искрен човек сака да дознае за вистината, за користењето на икони во самото обожавање, мора да побара одговор од Библијата. Библијата не одобрува, почитувани гледачи, да обожаваме икони, да им се кланяме, да ги бакнуваме, без разлика дали на таа икона е Исус, дали на таа икона е Марија и така натаму. Зашто овде читавме, ние треба пред Бога да служиме и да го обожаваме со дух и со вистина. Например, во Библијата наоѓаме една Исусова изјава, еве ќе цитирам Јован 14:6. Јас сум патот, вистината и животот, никој не доаѓа кај таткото освен преку мене. А Павле еве што кажува: еден е Бог и еден е посредник помеѓу Бог и луѓето, човекот Исус Христос. Значи, Христос се зазел за нас. 1 Тимотева, 2 глава, 5 стих. Имаме уште стихови, но сега ради времето не може да ги цитирам. Сепак, на Бога треба да му се молиме во името на Исус Христос, не во името на светците, не во името на Марија. Марија не може да ми помогне ништо. Таа е мртва, таа не е на небото. Ниту Петар, Јован, Јаков и останатите ученици. Како овде што читавме, Исус е посредникот помеѓу Бога и нас луѓето. Никој друг, а особено не некое безживотно тело, односно икона, не може да го замени Исус. Ова сознание од Божјата реч можеме да ја присвоиме и ние денеска, да веруваме во ова вистина, дека само Бог е наш посредник. Ова материја навистина е длабока и затоа би сакал сега да го цитирам и текстот од Божите заповеди, кога е во прашање иконите и сликите. 2 Мојсиева, 20 глава, од 4 до 6 стих вака вели: не прави си идол, ниту каква и да е слика од она што е горе на небото, или долу на земјата, или во водите под земјата. Немој да им се кланяш, нито да им служиш. Зашто јас, Господ, твојот Бог, сум Бог љубоморен, кој ги казнувам гревовите на татковците, гревовите на оние кои ме мразат, кај децата до 3 и 4 колено, а покажува милост кон илјадници кои ме сакаат и ги држат моите заповеди. Гледате, овде заповед е многу јасна. Немој да им се кланяш, немој да им служиш. Гледате, Бог знаел дека човекот ќе дојде на идеја да направи богови, икони. Овде Бог во ова заповед опфатил се, она што е горе на небото, под земјата, во водата, нова земја. Значи, Бог категорично кажува: не прави идол. Не прави си слика од оно што е горе на небото. Немој да им се кланяш, нито да им служиш. Зашто тоа е идолопоклонство, почитувани гледачи. Ние на Бога може да се молиме директно во молитва. Без посредници, без слики пред себе. Да, ние користиме слики, визуелни, например. Еве сега, значи имаме разни книги со разни слики напред, но никој од нас не ја бакнува слика, не се клања. Тоа сликата е само визуелно помагало за ние пораката да ја пренесеме поблизо до читателите. Значи, никаде Библијата не одобрува да ги бакнуваме тие слики, да им се клањаме. Ако читате во книгата на царот Давид, во псалмите, сега да не го барам текстот, јасно Бог се гади. Вели, земаат дрво, земаат секира и го клесат тоа дрво или тој камен и прават од него икона. Па знаете, кога
кога направија израелците златно теле таму во пустињата, кога Мојсија се врати од планината Синај, како Бог жестоко реагира преку Мојсија. Мојсија ги фрли заповедите и Бог пушти оган од небото и тоа теле изгоре. Тие почна да му се клањат на тоа златно теле, на таа икона би рекол. Зашто 400 години пред себе гледале само икони, слики во Египет. И тоа длабоко се врежало во нивните мисли. Сега Бог сакал од нив да направи еден друг народ, да ги прочисти, но на жалост тие не дозволиле и загинале таму во пустињата. И затоа денеска и ние да го обожаваме Бога на исправен начин. Бог кажува немој, не, тоа не е христијански, а некои водачи христијани велат да, тоа е така. Чудно и несватливо, кого ние ќе веруваме? Во Божиот збор или во човечкиот збор? Човекот е помилив, човечките идеи се помиливи, но Бог е вечен. Затоа еве одговор на прашањето со два збора, дали треба да обожаваме денеска икони, слики, одговорот е не, библиски. А ви одлучите што ќе работите. Наше да предупредиме, да укажеме, а секој од нас како човек има право да одлучи. Еве толку за ова прашање. Одиме сега повторно со песна. Да можам бар да повикам кон Тебе, Господе. Но моето срце тврдове, а копне по Тебе. Моите очи гледам празно пред себе, без Тебе. Душава те бара, тело не дава, не сакам. А кога устним пеат за Твоето име, Исус, тогаш срце блика, од радост восклика. И цело тело ечи, пред Твоите нозе кленчи, и прошкам бара моли, да го прегрнеш. Да можам бар да погледнам кон Тебе, Исусе. Но моите очи слепи се, а копнеа по Тебе. И моето срце плаче, се бори за Тебе, тешко му е. И душава те бара, а тело не сака да чуе. А кога устним пеат за Твоето име, Исус, тогаш срце блика, од радост восклика. И цело тело ечи, пред Твоите нозе клечи, и прошкам бара моли, да го прегрнеш. А кога устним пеат за Твоето име, Исус, тогаш срце блика, од радост восклика. И цело тело ечи, пред Твоите нозе клечи, и прошкам бара моли, да го прегрнеш. Исусе, те сакам, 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 Исусе, те сакам,
Исусе те сакам, Исусе те сакам, Исусе те сакам, Исусе те сакам, Исусе те сакам, Исусе те сакам. Ајде се да му запееме на Бог. Исусе те сакам, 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 Исусе те сакам. Драги гледачи, полека еве доаѓаме до крајот на наша денешна емисија, точно напладна емисија која се емитува во среда во 12 часот. И денеска би сакал да ви понудам дел од Библијата, тоа е Новиот Завет, значи бесплатен примерок, сите вие кои сакате да го имате овој Нов Завет, пишете и на нашата адреса. Ова е навистина убав превод од Библиското здружение, така да има и фусноти, има и библиски текстови препратено. Вие кои сакате да го имате, буквите се солидни, значи може да се читат ете и без наочари, вие постарите, но може би посоодветно да имате и наочари, но како е да и за вас младите, джепно издање, може да го имате да биде ваша книга, света книга, Библијата. Затоа пишете ни, а ние ќе ви испратиме. А ви останатите, доколку сакате да изучувате Библијата по дописен пат, ви нудиме бесплатен библиски курс онлайн, значи преку интернет. Тоа се навистина интересни совети кои ги наоѓаме во овој библиски курс, библиска археологија, библиски пророштва. За верата може да читате, совети има за здравјето, за семејството, за бракот и така натаму. Да ја видиме сега рекламата за Библијата зборува.мк. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Еве на самиот крај, почитувани гледачи, денешната емисија завршува овде, но ви закажувам нова средба, ако Бог даде живот и здравје, во наредната среда точно напладне. Ви посакавам убав ден, Божјо водство и заштита и се гледаме во наредната емисија. До тогаш останете со здрави. Почитувани гледачи, ви покануваме да бидете дел од нашата нова емисија Точно напладне на радио Глас на надежта. Секоја среда, точно напладне, ќе имате можност да ги следите следните содржини: мисла на денот, актуелности во светот, совети за здрав начин на живење, теолошки теми, одговори на ваши прашања и други интересни содржини. Сето тоа ќе биде проткаено со убави христијански песни. Емисијата ќе се емитува на Facebook страната на радио Глас на надежта и на YouTube
каналот Радио Гласна надежда. Се гледаме.